Остануваме со политиката. Ребалансот на буџетот директно ќе го почувствуваат пациентите, пред се лицата кои се на инсулинска терапија, болните на дијализа и болните кои чекаат на трансплантација. Ова на прес беше кажано од Општинската организација на СДСМ Штип. Жителите на руралните средини и понатаму ќе мораат да се снаоѓаат како знаат и умеат, бидејќи со ребалансот на буџетот има огромно кратење на парите за изградба на амбуланти во селата. Од предвидените 1,5 милион денари, со ребалансот се предвидуваат само 100.000 денари. Постои и значително кратење од 19 милиони денари за реконструкција на неколку болници во државата. И долго најавуваната изградба на нови болници се на удар на донесениот ребаланс. За изградба на клиничкиот центар во Скопје и клиничката болница во Штип се кратат дополнителни 35 милиони денари. Потполно го разбираме стравот кој постои кај СДСМ од реализацијата на проектот за нова клиничка болница, реагира Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Штип. Со градежните зафати кои интензивно се одвиваат и ја отцртуваат новата клиничка болница во Штип и пред се новата здравствена реалност, во СДСМ веќе нема аргументи со кои ќе се спротивстават на проектите на ВМРО-ДПМНЕ, а пред се на одговорните политики во кои ветениот збор секогаш се остварува. ВМРО-ДПМНЕ ја испишува новата реалност и го враќа Штип на елитната здравствена карта на Истокот. Се што прави СДСМ е гол популизам и обид да се оцрни проектот за клиничката болница. На нивна голема жалост, објектот се гради и илјадници граѓани веќе знаат дека ветувањата на ВМРО-ДПМНЕ стануваат реалност, стои во реакцијата на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Штип.